Civil Media. Branimir, како вие би оценила годината што измина? Што е она што можете да го истакнете како најпозитивно и што е она што најмногу ви пречи од генерално од општествен и политички аспект, како сакате? Да, па за жал, моја оценка за 2019 година е дека во таа година, во оваа година направивме голем чекор назад. По неколкуте чекори напред што ги направивме изминативе години. Да не се навраќам премногу, но во 2016 имаше избори и на тие избори, да кажем, успеавме да ја победиме тогашната власт. Во 2017 се формираше нова влада, на почетокот работеше добро, имаше позитивни работи. Во 2018 пак би кажал дека генерално добро работеше новата власт. Но во 2019 година мислам дека се направи голем чекор назад и тоа го кажам главно поради три причини, поради три работи. Првата е нормално, веројатно сега ќе го каже тоа, аферата Рекет, која што според мене открива сите оние слабости во правосудниот систем кои што ги имавме изминативе години, кои што сите ние добро ги знаевме и против кои протестиравме, да го кажам тоа така, но кои што власта не ги реши, всушност не направи ништо за да ги реши во изминативе 2,5 години. И тоа е всушност најзастрашувачкото нешто околу аферата Рекет за мене, тоа што покажува дека власта не направи скоро ништо за најголемиот проблем кој што сите ние го истакнувавме изминативе барем 5 години. Втората работа е негативниот исход во надворешната политика со ЕУ интеграциите. И тоа веројатно не е поради наша вина. Би се согласил тука со повеќето луѓе кои што тврдат дека тоа не е поради наша вина, дека ние го направивме нашиот дел, но ЕУ едноставно не испорача. Се согласувам со тоа, но мислам дека оваа работа, односно неуспехот во ЕУ интеграциите, покажува една друга работа, тоа е дека владава изминативе 2,5 години, целосно беше фокусирана на надворешна политика и многу малку направи за решавање на домашните проблеми, кои што всушност беа многу посериозни, погорливи од проблемите во надворешната политика. И тоа е всушност тој проблем што владата многу беше фокусирана на надворешна политика, а не толку, всушност воопшто не беше фокусирана на домашните проблеми. И третата работа, многу важна за мене како економист, е тоа што имаше пресврт во економските политики во оваа година. Пред се со смената на министер за финансии, на претходниот министер за финансии Тевдовски, со именувањето на неговата наследничка Ангеловска, со укинувањето, со замрзнувањето на прогресивниот данок и со некои други мерки, да не ги набројам сега сите. И ова е загрижувачки за мене, затоа што со сите тие мерки, со сите тие чекори, владата како да покажа дека се уште во раците на олигарсите, како што беа скоро сите влади до сега што ги имавме во оваа држава во овие последниве 30-тина години, иако декларативно таа зборуваше дека ќе биде спротивна на тоа, дека ќе работи за обичниот човек, за граѓаните, за сиромашните, за работниците. Но, иако го зборуваше тоа, иако протестиравме сите по тој слоган, социјална правда и слично, многу малце всушност оваа влада направи по тоа прашање и со тоа што го направи во 2019 година, практично ретелираше, се сврти, како да сврти нов лист. И тоа е доста загрижувачки за мене во 2019 година. Така што, поради сите овие три причини, генерална оценка моја на 2019 година е дека направивме чекор назад, по неколкуте чекори напред од изминатите години. Пред да го започнеме разговорот, спомнавме случајно 2018, па некако заклучиме дека би било добро да сме таму сега. Меѓутоа, не сме 2019 година завршува. Што е она што сметате дека треба да биде приоритет во 2020? Приоритет во 2020 година би требало да бидат овие три работи кои што претходно ги истакнав како проблеми, најголеми проблеми во 2019 година. Односно, конкретно, ако се задржиме на тие три, околу аферата Рекет мора да видиме конкретни и одлучни чекори за справување со проблемите во правосудството и за враќање, односно донесување, може би, од нула, од почеток, на владењето на правото, оно што мораше да се направи уште од првиот ден, а не се направи. И ја не сум експерт од таа област за да кажам што конкретно тука треба да се направи, но има други експерти кои што би можеле да кажат што треба да се направи. Ја како економист и како граѓанин сакам да видам одлучни чекори на тоа поле. Јасно ми е дека не може да се смени се преку ноќ, јасно ми е дека е потребно време, но оно што сакам да го видам не се резултати, туку решеност да се решат тие проблеми. Во овие 2,5 години не видовме ништо, не видовме ни една реформа на тоа поле и тоа сакам да го видам прво и основно во 2020. Второ, околу прашањето за ЕУ интеграциите, сакам повеќе да видам
државата да работи на решавање на домашните проблеми. Што конкретно? На функционирање на институциите. Сакам институциите да профункционираат во оваа држава. Да не мора за се да се јаваш, да бараш врски, да бараш пријатели за да завршиш било што, туку едноставно самите институции да функционираат онака како што треба да функционираат. Сакам да видам образованието да ни се подобри. Имам син кој што оди во прво одделение и навистина е трагична состојбата. Гледам сега на своја кожа го искуствувам образованието и навистина е трагична состојбата. Сакам да видам одлучни чекори за справување со тоа, за подобрување со тие проблеми. Сакам да видам одлучни чекори за реформа во здравство, за подобрување на таа состојба. Сакам да видам мерки за справување со загаденоста, односно решавање на оние домашни проблеми. Можеби не решавање веднаш, јасно е дека тоа не може да се реши веднаш, но сакам да видам мерки за решавање на тие проблеми. Јасно ми е дека веројатно ќе добиеме датум за преговори со ЕУ во 2020 година, ама тоа нема да ги реши сите проблеми. Тоа мора сите да го сватиме што е можно побрзо. Не смееме да се крстиме во ЕУ. ЕУ не е решение за сите наши проблеми. Мораме самите да завршиме нашата домашна задача, односно да ги направиме реформите што се потребни за да имаме квалитетен живот. Со само влегување во ЕУ нема скоро ништо да се подобри. Така што тоа е втората работа што сакам да видам, владата да се посвети на домашните проблеми кои што сите нас секојдневно не засегаат. И третата работа пак во мојот делокруг, сакам да видам враќање на патот на економски политики кои што работат во полза на граѓаните, на мнозинството граѓани, на сиромашните, на работниците, на обесправените, на експлоатираните, на гнетените, а не политики кои што им одговарат на олигарсите, на моќниците, на големите компании, на бизнис заедницата, затоа што 30 години веќе имаме такви политики, doing business и deal oriented политики, и тие политики не доведоа таму кај што сме денес, каде имаме толкава невработеност и сиромаштија, ни нееднаквост. Мораме да се навратиме на онај пат што почнавме да го одиме во 2017-18, а тоа е политики, економски политики што му одговарат на обичниот човек. Со покачување на минимална плата, со стимулирање на домашни, пред се мали фирми, со повисоки вложувања во социјална заштита, во здравство, во образование, во сите тие работи, и со прогресивен данок, исто така, со некои такви мерки. Значи, тоа би сакал да го видам, тие три работи би сакал да ги видам во 2020. Која личност би избрала како личност за 2019 година? Ова е една наистина тешко прашање. Немав доволно време за да размислам, но не би издвојувал една личност, би издвоил повеќе личности, односно би ги издвоил сите оние движења, граѓански движења, спонтани движења кои што се појавија, можеби не се појави во 2019, но беа доста актуелни во 2019 година за справување со проблемите на обичниот човек, да кажеме така. Пред се би го издвоил тука движењето за загадениот воздух, за загадувањето, Fridays for Futures или како и да се вика, повеќе ги има сите тие движења, нив би ги издвоил. Би го извил движењето Не биди ѓубре за справување со ѓубрето, со фрлањето ѓубре на секаде во држава. И би извил едно движење кое што работи во Штип, Гласен текстилец, кое што се залага за правата на текстилните работнички пред се. Веројатно има и други движења кои што истакнуваат, заслужуваат да бидат истакнати, но во моментот во вие три ми паѓаат на памет, така што доколку испуштив некој, надевам нема да ми замерат, немав доволно време да размислам. Цивил медија.